Фрлени во базен со врзани раци и нозе, а треба да испливаме. Вака новиот директор на Турскиот театар, Ердоан Максут, ја коментира блокираната сметка на установата од март годинава, што ја затекнал откако театарот комедија се врати во Турскиот театар на 3 август на новата функција. Причината е судски спор со фирмата Македонија Проект ДОЛ за неисплатени средства во висина од 2 милиони и 70 илјади денари. Таа е керка фирма на АД Македонија Проект Инженеринг, која во 2014-та започна да го гради новиот објект на Турскиот театар, направен до карабина. На неа во две транши и се исплатени средства, а потоа е однесена во стечај, но правата за побарување и обврските ги пренела на керката фирма, објаснува директорот Максут. Во преписките дека со таа Македонија Проект ДОЛ фирма се немало договор, меѓутоа та се подпирала на пренесените права и обврски од предходната фирма АД Македонија Проект Инженеринг и дошло до судски процес, нели? Во месец март се блокира сметката затоа што таа фирма Македонија Проект ДОЛ имала такви побарувања кои наводно, нели, не биле платени од страна на Турскиот театар. Максут вели дека вистината ќе ја докажат наследните рочишта зашто добиле поддршка од Министерството за култура, но признава дека поради колективниот летен одмор останува да се доистражи документацијата. Че не можевме многу да истражиме, бидејќи работата е многу комплицирана и има одредени службеници кои се одговорни за тоа и се заминати на одмор. Поради блокираната сметка, започнатата младинска представа Ана и Хана е запрена и се очекува премиера на 3 октомври, а по неа ансамблот кој од 2014-та работи во театарот комедија заради реновирањето на објектот на Битпазар кој му припадне на албанскиот театар, ќе ја подготви и представата Зад затворени врати. 14 години стариот договор меѓу Република Македонија и Република Турција за заедничка изградба и уредување на новата зграда на Турскиот театар, според директорот Максут, ќе се прави од почеток, заедно со нови прецизни планови и финансиска конструкција. За 5 години изградба на објектот се градело дилетантски, а се потрошени 4,2 милиони евра, рекоа представници од владата во април, кога заедно со директорот на директоратот на Државни театри од Турција излегоа на терен.